По пет години зградата на физикалната терапија во Штип повторно е сопственост на клиничката болница. Ова е одлука донесена на последната владина седница со која физикалната терапија се враќа во владение на болницата. Како што знаете, пред пет години таа се има дадено во владение на една третина на Министерство за здравство, а две третини на Универзитет Гоце Делчев. Со последната одлука на владата, ова значи дека ќе ни биде вратена во владение, останува уште техничкиот дел да пописните комисии од двете страни, нашата и Министерство за здравство и нашата и Универзитет Гоце Делчев, да направиме примопредавање на сето она што било пред пет години дадено на нив, да се врати во наше владение. Изгледот на физикалната и условите во неа досега беа предмет на многу критики и барања за реновирање. Сопственичкиот спор сепак не дозволуваше болницата овде да интервенира, а во меѓувреме нештата се влошуваа. Има ли болницата капацитет сега да го направи она што пациентите, но и вработените одамна го бараат, да овозможи подобри услови за работа и третман? Дали со сопствени средства, дали со помош од Министерство за здравство или со вакви проекти кои што, еве, гледате, ги има, да учествуваме и конечно да успееме да реконструираме и физикалната терапија која што е, како што знаеме сите, во катастрофална состојба, многу децени има. Колку ќе чини реконструкцијата на интериерот и екстериерот на зградата каде е сместена физикалната терапија засега не е познато. Тоа се пресметки кои доправа ќе се прават откако ќе завршат сите анализи. Тие се и еден вид претходница во изготовка на неопходниот проект за целосна обнова на една од најстарите одделенија во Штипската болница.